Почитувани гледачи, тироидната жлеза има многу важна функција во нашиот организам. Затоа ја велат дека таа е контролор на човековиот живот. Но, од друга страна, доколку се наруши нејзината функција, може да предизвика многубројни и сериозни здравствени проблеми. Кои се најчестите нарушувања на тироидната жлеза, зошто доаѓа до нив, колкава е нивната зачестеност, како да препознаеме дека нешто не е во ред со тироидната жлеза, како се дијагностицира третманот и лекувањето. За сето ова денеска во визита разговараме со доктор Билјана Ивановска Бојаджиев, специјалист интернист од приватната здравствена установа. Доктор Билјана Ивановска Бојаджиев, добар ден и добре ни дојдовте. Благодарам на поканата. Да. Секогаш со должно внимание и кон оваа тема. Да. Во рамките на сето она што се зборува нели во здравството, за да ние можеме да бидеме добро информирани, еве конкретно сега за функционирањето, функцијата на тироидната жлеза и што кога ќе дојде до нејзино нарушување. Ка за почеток, како еден мовет, што е всушност тироидната жлеза и нејзината основна и главна функција? Значи, тироидната жлезда е една мала, мал орган, да кажам, кој што се наоѓа во предел на вратот, кој што и покрај тоа што е мал орган, е многу битен дел од самиот ендокрин систем, од целата ендокрина уска, која што оди одгоре, уште од мозокот, хипоталамус, од хипофизата и потоа надолу сите други ендокрини жлезди. Во таа уска има една многу, да кажам, битна и значајна функција. Прво сакам да кажам каде е точно поставена, за да знаеме точно, затоа што честопати кај нас доаѓаат пациенти кои што имам нешто во предел на вратот, ме боли напред, назад, овде, онде. Значи, тироидната жлезда е точно поставена на средината на вратот. Има форма на пеперутка. Некаде околу 25 грама тежи, значи тоа не е голем орган, е мал орган. Некаде околу 3 сантиметри е секој од лобусите, значи се состои од два лобуси кои што се меѓусебно поврзани со еден средишен дел. Самата, значи, тироидна жлезда може да биде, значи, може да има различни промени на самата тироидна жлезда. Значи, може да биде, кога говориме за промени во самата функција на жлездата, зголемена може да биде, значи, па да имаме струма, да биде намалена или да има различни формации во неза, значи, како чворести формации. Така да, прво, оно што треба да ни остави впечаток е кога го гледаме пациентот, кога ќе погледнеме на средишниот дел на вратот, дали има некаква промена во самиот изглед во тој дел на вратот. Инаку е над самиот, во предел на грклонот, да речеме, под самото Адамово јаболко. Како? Так, да. Ајде да кажеме, просто кажеме. Значи, во самата средина на вратот. Во однос на самата функција на жлездата, самата тироидна жлезда лачи два значени хормони. Тоа се наречените Т3 и Т4, односно триод тиронинот и тироксинот. Тие имаат многу битни функции во самиот организам. Основната функција е во метаболизмот. Значи, имаат главна улога во самиот метаболизам. Значи, практично, тироидната жлезда, ја стално велам дека учествува буквално во метаболизмот на секоја клетка. Значи, може да има влијание на сите органи, на сите органски системи, почнувајќи од мозокот, па до сите други делови, на мускулатурата и така натаму. Така да, ако почнеме со функцијата на тироидната жлезда, тироидните хормони практично влијаат на метаболизмот. Или го успоруваат, или го забрзуваат метаболизмот, во зависност од тоа дали самата тироидна жлезда произведува помалку или произведува повеќе хормони. Учествуваат во кардиоваскуларниот систем. Па од тука ние велиме дека тироидната, значи кога имаме некакво пораметување во тироидната жлезда, имаме промени во крвниот притисок, имаме промени во активноста на срцето, срцебиење или успорена работа на срцето, значи забрзана или успорена работа на срцето. Многу е битно функционирањето на мозокот. Значи таа учествува во нормалното функционирање на мозокот. Па од тука произлегуваат и оние состојби на, да речеме, депресивност кај намалената функција или анксиозност, она хиперактивност кај зголемената функција. Значи, практично, што би рекла дека кога ја намалена функцијата, практично е се успорено во организмот. Кога е зголемена, значи кога произведува повеќе хормони, е практично како се забрзано во организмот. Земајки го еве гастроинтестиналниот тракт. Значи, кога е намалена функцијата на тироидната жлеза, значи кога таа лачи помалку хормони,
е успорена перисталтиката, побавно е движењето на храната низ цревата, па од тука имаме почесто констипација, обстипација, значи запек, тврда столица, кај тие кои што имаат намалена функција. Обратно од тоа, кај тие што имаат зголемена функција, значи кога произведува повеќе хормони жлездата, имаме забрзување на перисталтиката, па проливи, гадења и така. И честопати знаат пациентите да залутаат, дури и да направат гастроскопи, колоноскопи, гастроинтестинални испитувања, да излезе во позадина да дека работи тироидната жлезда, односно дека е зголемена функцијата. Исто така е многу битно функционирањето, нормалното функционирање на жлезата за нормалниот развој, посебно на плодот. Зборуваме уште во бременоста, уште додека е плодот во, нели, во утробата на мајката. Значи, многу е битно нормално ниво на тироидните хормони за време на бременоста, заради тоа што недостатокот на или недоволното фактично тироксинот, недоволното лачење на тироидни хормони доведува до успорен раст, особено раст и развој на мозокот. Така да многу е битно и нормалното функционирање на жлездата. Познато е кретенизмот, односно раѓање на деца кои што се со фактички намалена функција на жлездата, уште од самиот старт со недобро развивање на мозокот и појава на тој кретенизам што не е познато уште од многу одамна на нас. Дури за тоа и воведено она тестирање на ТСХ уште со самото раѓање на детето, за да се избегнат понатамушните развојни аномалии на мозокот, да кажам, во понатамушната возраст. Исто така е многу битна тироидната жлезда во нормалното функционирање на половите органи, значи на овариумите кај жените и на тестисите кај мажите. Значи многу е битна во либидото, значи во нормалното функционирање на менструалниот циклус, нормалното производство на сперматозоидите, значи и тука е многу битно функционирањето на жлезда, на тироидната. Така да севкупно кога го гледаме организмот буквално на секоја клетка, го кажавте, да, и на сите практично органски системи може да направи некакви так, промени. Така, една мала жлезда која е многу важна, која што е многу за да важна. Па и затоа, нели, велат да. Контролор на човековиот живот. Така, Току, како ќе така. Се одбива и целиот тој процес. Кога споменавте и промена во менструалниот циклус, некога жените може да направат привид, мислејќи дека влегуваат во период на менопауза, да, кој што нормално со текот на годините си дошол или периодот, а може би да станува збори за токму така, промена на бидејќи функцијата. И токму во тие периоди, да речеме периодите во кога е во менопауза жената, во периодите во пубертетот, во периодите кога постои можност за забременување, кога постои и друг наплив на хормони во организмот, значи друг еден хормонски дисбаланс кога настанува и најчесто се активациите на тироидната жлезда, односно намалената функција, некогаш може да биде тоа тригери за зголемена функција и токму се тие периоди кога најчесто ги откриваме нарушувањата на функцијата на тироидната жлезда. Так, во тој период кога нели се јавуваат, да. Намалената функција е почеста отколку зголемината, како почестота и застапеност? Генерално да, посебно на наше поднабје, значи кај нас е повеќе хипотиреозата, значи хипотироидизмот, односно намалената функција на тироидната жлезда, за среќа, бидејќи ние можеме многу подобро да го контролираме. Можеме многу подобро да ја контролираме намалената функција отколку зголемената функција на тироидната жлезда. И тоа во последниве години наназад како прва и основна причина Хашимото тироидитисот. Тоа е автоимуно заболување кое што е се почесто, дури постојат и некои испитување, студии дека со воведувањето на јодинизацијата на солта се зголемил бројот на автоимуните заболувања на тироидната жлезда. Значи, она што оди повеќе со хипо хашимутото и оној облик што оди повеќе со хипер, односно базедувата, грес, базедувата болест. Бидејќи јодниот дефицит во држави како што е нашата, каде што е воведена јодинизацијата на солта уште 60-те, 70-те години, веќе ги немаат оние форми на намалена функција на жлездата, каде што е јодниот дефицит, недостаток причина. Оние познати гуши, струми заради јоден дефицит, каде што кој што биле ендемско, да кажам, за кој што сме ние како ендемско подрачје познати порано, во поранешните години, сега многу ретко ние ги наоѓаме, ги сретнуваме. Меѓутоа, многу почесто пак ни се автоимуните заболувања. Значи, Хашимутото како број 1.
кои би можеле други поретки причини. Значи, обично транзиторни, да кажам, намалување на функцијата на жлездата се случуваат некогаш и како резултат на воспалителни процеси на жлездата. Значи, тие се тироидитис, акутен, субакутен тироидитис, каде што дури и спонтано доаѓа. Значи, еден краток период е намалена функцијата, меѓутоа спонтано си се опоравува функцијата повторно, на жлездата. Или познате постпарталниот, значи постпарталното намалување или зголемување на функцијата на тироидната жлеза, значи после породување може во еден временски период од неколку месеци да биде малку пореметена функцијата на жлездата, во смисла на или зголемена или намалена, тоа е постпартален тироидитис, како тип на воспалителен процес во жлездата кој што се случува после породувањето. Ама кој нема да трае? Кој што нема да трае, понатаму или долг период, трајно, и тогаш дури и без терапија некогаш се оди, заради тоа што спонтано си прави ремисија самата жлезда, односно се успорува, значи успева самата да си се практично обнови. Е сега други причини за намалена функција се некогаш израчање во предел на вратот, на пример заради малигни процеси во предел на вратот, после зрачна терапија знае да се намали функцијата на жлездата и ке тие пациенти многу често сретнуваме хипотиреоза кои што се зрачени во предел на вратот. Некои лекови, многу познат лек кој што предизвикува намалена функција, кој што ние често го користиме за антиаритмик, амиодарон лек кој што го користиме за срцеви аритмии, кој што е познат дека предизвикува проблем на тироидната жлезда, може и хипо и хипер, значи и намалена и зголемена функција да предизвика. Литиумот исто кој што поредко се користи. Некои многу ретки се тие болести на таложење, саркоидоза, амилоидоза, меѓутоа тие се многу мали проценти на. Е сега сите тие да кажам се причини за примарен хипотироидизам, ние го викаме. Значи кога причината е во самата тироидна жлезда. И да не ги заборавиме конгениталните малформации. Значи никогаш самото дете се раѓа без тироидна жлезда или со намалена тироидна жлезда и тогаш уште од самиот старт мора да се дава субституција, фактички да се надокнадува преку таблетка она што на организмот му недостасува. Постојат и тие секундарни форми, кои што, каде што практично причината не е во самата тироидна жлезда, него на повисоко ниво. Значи, ние велиме централно ниво. Значи, по потекло од хипоталамусот и хипофизата. Значи, оние два, да кажам, органи, мозочни, кои што се над во ендокриниот систем, регулаторно над самата тироидна жлезда. Така да, кога има пореметување во функцијата на хипоталамусот или хипофизата, најчесто се тоа некои аденоми, повреди во предел на мозокот, може да се воспалителни процеси во мозокот, за среќа многу ретко се сретнуваат тие, меѓутоа исто така може да бидат причина за намалена функција. Меѓутоа во тој случај потеклото ние од друго место и не е примарно причина самото пореметување во, значи само заболување на жлездата, него е на едно повисоко ниво. Постои еден Шихан синдром, го викаме ние, тоа е малце почест, значи се случува после породување заради губиток на крв. Значи кога има тешко породување, губиток на крв се случува да настане некроза, значи уништување на клетките на хипофизата и тогаш фактички самата хипофиза има намалена функција и може да биде едно од причините фактички намалената функција индиректно и на тироидната жлезда. Меѓутоа тогаш има и други хормонски дисбаланси и така. Меѓутоа тоа се многу поретки причини. Значи основна причина е Хашимотото како автоимуно заболување, зборувам на наше поднебје. Така и од она емисија која што ние комплетно ја имавме посветено на Хашимото, така предричи си една година, јас мислам. Па рековте дека многу мина и потоа се јавиле, препознавајќи ги така тие симптоми кои што вие ги набројавте, да. Тогаш и така, да. Што и добро, така кога ќе се слушне нешто да се пренесе на некој друг или човек сам да препознае, па на време да може да на време да се дијагностицира, да се откријат сите дали зголемени, намалени, значи хормони во крвта и така натаму. Така. Е, овие симптоми што пред малку и нели ги споменавте и за намалената и за зголемената функција на тироидната жлезда, ги припишуваме некогаш на она наше бурно, динамично секојдневие, посебно луѓето кои што мака мачат и со телесната тежина. Точно. Така мислат дека е нешто дека немаме доволно време да ги завршиме сите обврски во текот на денот, па затоа некогаш чувствуваме завор. Постојано сме во некаква трка, во некое брзање, а можеби не е до нас туку е
до тироидната жлезда. Токму така. Значи, кои би биле тие доминантни симптоми, да ги кажам, mm-hmm. како кои би кои нас или пациентите би ги навеле да помислиме дека нешто се случува со тироидната. Кога станува збор за намалената функција, доминантен симптом е заморот. Значи, она на што на вистина сите пациенти се жалат е замор. Буквално, значи, не можат да си ги обавуваат нормалните секојдневни активности. С дебеленоста исто. Значи, ќе кажат за неколку месеци или за година дена се поправив многу, а не јадам. Да речеме, држам диета, значи, имам намален дури апетит, а се дебелеам. Значи, тоа е исто еден многу вака доминантен симптом. Исто така преска спомнав обстипацијата, значи намалената перисталтика, значи тие пациенти се жалат на подување на стомакот, гасови, отежното дефекирање, значи буквално на еден запек, значи тврда стелица и запек. Значи тоа е исто така еден од тие симптоми. Може да се појават отоци на екстремитетите, на нозете, на рацете. Честопати пациентите се јавуваат со carpal tunnel синдром, а во суштина може во позадина да работи значи да е намалена функцијата на тироидната жлезда, затоа што таквите улужања настануваат на периферните, да кажам, ткиви органи. Може да се јави мускулна слабост, успореност, значи Како да немате енергија, недостаток на енергија. Честопати стегање во градите, градна болка. На самиот и како ја записка и овие пациенти гледаме успорена работа на срцето. Значи, кај нив се обично под 60-те, очукувањето на срцето, тоа е, значи, само тоа што го зборувавме, значи, влијае на метаболизмот, на работата на срцето. Многу често тие пациенти имаат покачен крвен притисок. И тоа честопати диастолниот е по, да кажам, ќе кажаме 130 со 100 има, 140 со 100, со 105. Значи, за разлика од хипертирозата, каде што систолниот притисок е повисок. Таму, например, честопати се случува 150, со 80, со 70. Значи, тоа се тие некои разлики хипо-хипер. Многу исто така влијаат и на промени во самата крвна слика. Хипотиреозата, намалената функција на тироидната жлезда има големо влијание на метаболизмот на мастите и на шекерите во организмот. Така да, кај овие пациенти многу често имаме високи масти во крвта. Значи, кога имаме високи масти од нејасно потекло, кај пациент кој што е здебелен и заморен, мораме да провериме тироидни хормони, затоа што најверојатно во позадина работи тироидната жлезда, односно и е намалена функцијата. Честопати овие пациенти се слабокрвни. Значи, со години е кај нив ниско железото и така. Значи, сите тие се некои, да кажам, вака симптоми кои што може би не се специфични само за меѓутоа, мораме, кога ќе се јави некој од тие симптоми, да се обратиме на лекар, така да провериме. Жените, многу е битно пораметувањето во менструалниот циклус. И хипо и хипертиреозата одат со промени во менструалниот циклус. Исто така, честопати сувост на кожата. Кај хипотиреозата доминира сувоста на кожата, кршење на ногти, опаѓање на коса, па честопати се јавуваат заради само опаѓање на косата пациентите. А всушност ги имаат и другите проблеми вака, кои што се манифестираат. А вака кога ги подпрашате, ги имаат и... Да. Навистина имам и тоа, навистина имам и тоа. Кога ќе почнете да ги прашувате, почнуваат да ги кажуваат. Исто така е многу честа причина за мистабортуси, значи за неможност за нормално забременување. Значи, секогаш кај оние пациентки кои што се во репродуктивен период, кои што долго време не можат да забременат или кои што имале неколку мистабортуси, мора да се провери тироидната жлезда. Кај нив дури и во тие субклинички форми, каде што немаме манифестни знаци за хипотиреоза. Нешто од ова не мора да се манифестира, да, така? Не мора да се манифестни тие знаци, не мора да имаме ние некоја богата симптоматологија. Дури тироидните хормони не мора да се во такви екстремни, класични форми изразени. Може само да е ТСХ, то покачано да се нормални, другите, значи ФТ3, то ФТ4, то другите два хормона да се нормални, а да практично е тоа причината зашто не може да забремени жената. Значи, тоа се тие некои работи кои што мора би требало да не натера, да забележиме нешто, дека ги препознаеме и да направиме проверка. И да не наведат понатаму да направиме и следуваме. Да. Ке продолжиме, само да ги вклучиме гледачите, да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Поздрав во студиото и до докторката. Имам едно прашање до докторката. Повелете. Се работи, да ми објасни што е тоа паратироида. Имам тука многу покачени проценти на тоа испитување.
Добро. Толку доволно е, доктор Билјана? Ејте така. Толку за сега. Добро. Има нешто на линијето. Во ред. Значи, паратироида прво не е едно нешто, него се неколку паратироидни жлезди. Значи, тоа се сосема други ендокрини жлезди и немаат врска со тироидната жлезда, освен што локацијски се во предалот на тироидната. Тоа се многу малецки, во, дури како зрно, грашо, големина жлездички, кои што се наоѓаат и се лоцирани зад тироидната жлезда. Меѓутоа, во однос на функционирањето и што тие имаат значење, имаат сосема различна функција од тироидната жлезда. Значи, паратироидниот хормон кој што го производуваат паратироидните жлезди, има фактички учествува во метаболизмот на калциумот. И тука е фактички значењето на паратироид. Значи, тоа е сосема друга тема, така. Меѓутоа во кратки црти на нас не се битни паратироидните жлезди кога ќе видиме некој чворче во тироидната жлезда кое што е локацијски место кое што одговара на паратироидна жлезда. Мора да провериме да направиме испитувања на паратироидниот хормон и на ионизираниот калциум, тоа е калциумот кој што е директен во крвта. Доколку имаме пореметување некакво во паратироидниот хормон и во нивото на калциумот, тогаш се прават дополнителни испитувања да не се работи за некоја деномче или туморче на паратироидните жлезди. Значи, тогаш има значење, паратироидните жлезди имаат тогаш значење. Кога е пореметен метаболизмот на калциумот, значи ниско ниво на калциум кога има во крвта ионизиран, а кога е покачан паратироидниот хормон. Так. И потоа се прават дополнителни испитувања, скен и така натаму и фактички е тоа. Тоа е така. И значи, овде сега, кога веќе е диагностицирано тоа гледачката што се јави, следно, значи, веројатно не... е препорачано што да, значи, се прави. Значи, не знам што е диагностицирано. Да. Предпоставка е дека е висок паратироидниот хормон, низок калциумот, ако не се направени дополнителни испитувања обавезно, значи скен на паратироидни жлезди, и следно е вадење на практично аденомот. Значи, тие се оперираат аденомчиња што се на паратироидните жлезди, заради тоа што можат понатаму да прават проблем. Најчесто прават цистични промени на куските, кршење на куските, значи, така, веќе се други и комплицирани, да, сите тие, така, да кажам, значи, знаат да прават грчеви страшни на мускулатурата и така. Така, да. Меѓутоа, тоа е друга област, друг ендокрин, да кажам, орган, се паратироидните жлезди, кои што немаат врска со тироидната функционално, меѓутоа локацијски да, затоа што некогаш чворче кое што мислиме дека е по потекло од тироидната, може да излезе дека да е по потекло од паратироидната. Така, затоа е ги поврзуваме тироидната со паратироидни. Така. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушаме. И поздрав до емисијата и до докторката. Ви благодариме. Јас имам од 17 години со тироидната жлезда, проблем. Се осеќам малаксана, немам ја таа сила, што ми имала. До душа и се и годините си прави своето. Али тоа се чувствувам дека сум немоќна. А резултатите последниот пат сега, на 19.12.2017, без резултатот ми е, ако треба да го прочитам, ајде само да, кратко. 29, ТСХ, и Т4, 16, записка 40, и АТР, 23,11. Е, сега тој резултат, дали е добар, докторката ми рече дека е добар и пијам Еутирокс од 100, а во недела пијам 125. И сега, дали е тоа доволно за овој мој промет? За параметрите кои што ги имате во крвта. Значи, доволно е, идеални се хормоните. Значи, со таа доза која што ја пие пациентката е фактички идеална. Значи, не заморот и симптомите кои што ги кажува во моментот не би требало да се од тироидната жлеза. Значи, треба да се испитаат други. Може би е срцето, значи, треба да се направат дополнителни испитувања. Значи, затоа што вака како што кажува пациентката, се во сосема добри граници. Не треба ни да се зголемува, ни да се намалува дозата на Еутироксот. Значи, со таа доза на еутирокс жлездата како што треба. Добро се контролира, така? Добро со таа се контролира која и не би требало тој замор што го чувствува пациентката да е по потекло од тироидната жлезда. Добро. Да. Добар ден и за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Ве слушаме. На телефон Даница од Прилеп, пациент на диализа. Би сакала да ве поздравам вас и вашата емисија и поздрави до докторката. И би сакала да поставам едно прашање.
Ме интересира колку треба да се движи ПТХ кај пациенти на диализа. Кој е минимумот и кој е максимум? Значи, исто како и кај сите пациенти, независно од... Значи, нормално ниво е нормално ниво. Значи, во референтните граници, истото важи и за пациентите на диализа, како и за другите пациенти. Значи... во референтните граници. Так, тие нормални се, граници кои што се нормални граници кои што на нас не зависат и од возраста. Ако е пациентот повозрасен, треба да се движат кон поголемата граница. Значи, ако велиме дека од 0,4 до 4 рангот на нормално движење на ТСХ, ако е повозрасен пациент, треба да биде поблиску до 4. Ако е помлад пациент, треба да биде поблиску до 0,4. Значи, најидеална, ако е да речеме пациентката во репродуктивен, условно кажано, период, е најидеално би се чувствувала ако е помеѓу 1 и 2 ТСХ-то. За оние пациенти кои што се повозрасни, над 50, особено над 60, повеќе се препорачува да биде кон горната граница, затоа што ниското ниво на ТСХ предизвикува срцеви аритми и пореметување на работата на срцето повеќе од колку високото. Така да, тогаш се препорачува да биде во рангот помеѓу 2 и 3, 3 и 4, значи во тие граници. Меѓутоа, независно дали е пациентот на диализа или не. Да, посебно да. Ако прима субституциона терапија, сега не знам, или ако прима супресивна терапија, значи нема врска дали е на диализа или не. Значи со таа доза на лекот кој што го прима пациентот, затоа што тој си прави и редовно диализи, значи мора и редовно да се проверуваат и хормоните, точно е дека тоа со диализата може да дојде до губење на, да кажам, лекот кој што е во моментот, меѓутоа ако се пратат редовно кај тие пациенти вредностите на тироидните хормони, нема никаков проблем. Значи, так, со одветната доза си е дозирање, само е редовно пратање и почесто пратање на тие пациенти. Так, сме имале пациенти кои што се на диализа и со хипо и со хипер. Значи, дозирањето, лековите се исти. Принципите на референтните вредности во кои што ги држиме, го држиме нивото на ТСХ ист, независно дали пациентот оди на диализа или не. Така, лекарот проценува кога, како ќе аменува терапијата, така, точно, односно дозата. Точно, во зависност од хормоните. Како се движат хормоните, така и ние се однесуваме. Така, така. И уште еден гледач, добар ден и за вас, повелете. Да ве слушнеме и вас, доколку го имаме и следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Да, веќе сте во програма, повелете со прашањето. Се молам... Докторката ме интересира да ми ја објасни едно прашање. Многу на гојазност за брзо време и провери срце во рете. Од битова се уваме. Да му упати нешто, да ми кажа. Значи, ја зголемивте телесната тежина за многу брзо време, така? Како што ве разбравме? Па скоро за година дена, па добри 25 килограми. Добро. А која возраста? 48. Добро. А други симптоми имате? Замор, нешто друго чувствувате? Во секој случај треба да се проверат тироидните хормони? Да, да. Па то се чувствува замор, така речено, гушење при спијање на лева страна, да речем. Добро. И отидов да опроверам срцето. Добро. Во рете, ето то, супер, е сега затоа се гледаме емисијава и затоа се јавувам да... Ама тироидната жлезда ја немате проверено, така? Не ги имате проверено хормоните на тироидната жлезда, така? Немам ништо од тероидна страна, значи ни хормони, ни ова, ништо. Значи треба да проверите. И покрај тоа што многу почесто е и потипични са болестите на тироидната за жени, да, меѓутоа сепак имаме и мажи пациенти. Значи возраста е кога може да се јави хипотиреоза, така да мора да се исклучи дека причините за наглото здебелување на пациентот е намалената функција, дека причината е намалената функција. 20 на килограми не е воопшто малку, па не е во период од една година, така, така да се зголеми. Може, значи посебно ако пациентот има
дополнително и покачани масти во крвта, ако дополнително има и проблеми со срцето, како што кажува, значи мора да се проверат тироидните хормони. Така, да. Следно нешто што најбрзо треба да се направи, да, така па да се види за што станува збор. Е, сега, кога доаѓаме до проверувањето нели на тироидните хормони, како се доаѓа до дијагнозата и откако веќе ќе се востанови, дали е намалена, дали е зголемена, како се продолжува значи, со терапија? Значи, основни се лабораториските тестови кои што ние ги правиме, значи тестираме практично три хормони, значи нема потреба повеќе од тоа да се тестира. Тестираме ТСХ, ФТ4 и ФТ3. Зошто ФТ4 и ФТ3? Тие се фри формите, значи слободните форми кои што директно му се расположливи на организмот. Затоа ги тестираме тие форми, а не тоталните форми кои што се врзани со други протеини, бидејќи се тие кои што се извршителите на периферијата, фактички на ниво на клетките. ТСХ не е воопшто ни хормон од тироидната жлезда. Значи тоа е хормон по потекло од хипофизата. И бидејќи ендокриниот систем е многу интересен, значи таму практично сите акции одат по принципот на негативна повратна врска, ја викаме ние, или негативна повратна спрега. Значи, оно што на периферијата е високо, централно е ниско. И обратно, оно што е централно ниско, на периферија е високо. Значи, кога не функционира жлездата, независно од тоа која е причината за нефункционирањето, значи, кога е намалено лечењето на тироидните хормони, кога имаме ниско ниво на ФТ3 и ФТ4, индиректно попат на таа негативна повратна спрега се зголемува нивото на ТСХ-то. Фактички, хипофизата реагира со тоа што го зголемува нивото на ТСХ-то и на тој начин мисли дека ќе помогне на тироидната жлеза затоа што ја намалена функцијата. И тоа е причината зошто и тироидната жлеза расте кај намалената функција, зошто ние имаме честопати струма, значи која што е дифузна, нема врска што, значи нема чворови во неза, меѓутоа е дифузно зголемена жлездата целокупно, заради тоа зголемено ниво на ТСХ, затоа што хипофизата се труди да и помогне на жлезата. Од друга страна, таа е немокна за да произведува хормони затоа што е примарно заболена и затоа постои тоа високо ниво на ТСХ, покачано ниво на ТСХ, а ниско ниво на самите тироидни хормони. Значи, тоа се основните параметри кои што ни кажуваат дека е намалена функцијата. Висок ТСХ, ниски ФТ3, ФТ4. Со исклучок на субклиничките форми, тие се оние каде што нема висока експресија и разлика, да кажам, нема висока експресија на симптоматологија, меѓутоа тука може да е нормално нивото на тироидните хормони, а да е покачано нивото на ТСХ. И тие субклинички форми на нас не се многу битни во одредени, да кажам, периоди од животот и одредени ситуации. Е сега, самото ниво на ТСХ во кој ранг е, значи од 0,4 до 4 е границата на ТСХ, значи се оно што е зголемено над 4, ние мораме да го размислуваме за терапија, за лекување, посебно ако се другите два хормони фактички ниски. Так. Значи се што е во ранг над 4, до 10 и над 10 ние обавезно и задолжително мора да се задолжително, почне така со терапија. Па почнуваме. Генерално почнуваме. Значи тука одлуката е пак возраста, ситуацијата и така, меѓутоа се што е над 4 зборуваме за ТСХ, почнуваме со терапија. Други, значи, како на друг начин фактички откриваме, освен оној класичен преглед, нели, кога зимаме анамнеза, разговор со пациентот, симптоматологијата ни е многу битна, значи сите тие симптоми кои што ги набројавме предходно, прегледот на тироидната... Така, веројатно нешто ќе забележите, па, така, да, значи, како самата, некоја промена. Значи, во вратот промени гледаме дали има, нема, значи, пипаме, палпираме, нели, правиме инспекција, палпација на тироидната жлезда. Ултразвукот ни е исто така многу битен, значи ехо прегледот на тироидната жлезда, тука откриваме промени во самата структура на жлездата, зголемување, намалување, значи мериме димензии, мериме волумен на жлездата, гледаме дали има други чворести формации во жлездата и така натаму. Значи тоа се основните диагностички процедури со кои што ние ја диагностицираме хипотирозата. Практично најбитни се лабораториските тестови. Так, значи дополнително и сите овие кои што ги наброевме. Така, кога веќе ќе бидат покачани мастите во крвта, може да биде и шекерот покачан во крвта, значи гликемијата, може да биде намалено железото, значи тие ни се дополнителни плюс да кажам параметри кои што на наведуваат на сето тоа. Така, да. Кога веќе ќе се почне со терапијата, кај намалената функција таа си останува и си е доживотно, со тоа што од време на време се менува дали помалку, дали повеќе, така со
Значи, мора да има јасно на пациентите дека кога ќе се намали функцијата на тироидната жлеза, значи кога нема доволна продукција, онолку колку што му треба на организмот, ние мораме да внесеме од надвор хормон, да направиме субституција на тоа што му недостасува, да го внесеме од надвор. Затоа велиме дека терапијата е доживотна. Заради тоа што за да нормално функционира самиот пациент, да ги нема сите оние проблеми, аха, и симптоми, и проблеми, и симптоми кои што, и проблеми, за да нема влошување на срцевата функција, за да нема сите овие работи, значи нормално мозочно функционирање, нормално сексуално функционирање, значи мора доживотно да прима терапија. Значи тоа што му фали, што не може да му го произведе самата жлезда, внатрешно ние мораме од надвор да го внесеме. Практично, затоа велиме дека е доживотна. Никогаш пациентите се замислуваат зошто јас морам, сега, како јас сега доживам. Да, тоа е прашање. Меѓутоа, кога ќе се објасни дека на тој начин ние оневозможуваме влошување на состојбата, сепак, значи, јасно е. Јасно им станува дека така треба да биде. И контролите на колкав период ќе бидат зависи индивидуално од пациентот, повторно или зависи има некој од протокол, параметрите од лабораториски. Значи, ние обично, додека не ја регулираме, не ја донесеме до тие граници до кои што сакаме да го донесеме нивото на ТСХ, најчесто ги викаме на 2 месеци пациентите, затоа што ТСХ тоа е параметар во крвта кој што бавно се менува. Значи не може ти за 2 недели да провериш ТСХ и да биде нормално, значи ТСХ тоа, значи му треба бавно, значи малце подолго време и затоа оптимумот е на 2 месеци да се проверува, зборувам за хипотиреоза, така хипертиреозата е малце поинаку. Значи затоа ние на 2 месеци проверуваме. Се додека не го постигнеме она нормално ниво, mm-hmm, кое што сметаме дека е нормалниот ранг. Како што функционирала предходно нормално. Да, значи да ја доведеме до тие граници, повторно ќе кажам дека зависно од возраст да ги доведуваме тие граници, кога ќе се стабилизира, тогаш може и на 6 месеци и на крај еднаш годишно, ако е стабилен пациентот. Меѓутоа, минимум еднаш годишно мора да се прави контрола на ТСХ, да зборувам. И нема, нема прекинување на терапијата во никој случај, така? Или пак сам човек да се изголеми, или пак да се намали? Генерално не, затоа што тоа може да предизвика други нели последици, така да, значи, сепак прво треба да се истестира, па после тоа да се види дали треба да се зголеми или да се намали дозата, затоа што секој зголемување на дозата може нели да предизвика намалување на ТСХ-то, па да се јават други проблеми, па срцебиење, па така натаму, или секоја намалување на дозата може да не ги потенцира на хипотиреоза симптомите. Така да, сепак, зголемување, намалување на дозата не би требало самите пациенти да си го прават. И веројатно не го ни прават тоа, така, праксата или искуството ваше и тоа. Да, со тоа што некои пациенти знаат кои што долги години имаат терапија или се со хипотиреоза, знаат некогаш да дојдат да кажат, ама знаете, јас чувствував позабрзана работа на срцето, па наместо 75 почнав да пијам 50 и така. Така да, меѓутоа, додека не ги видиме хормоните, не можам да го оправдам тоа. Тоа сакам да кажам. Додека се прима терапијата, препораки има за пациентите, посебни во начинот на животниот стил и исхраната, но и она што како додаток или суплементно гумина знаат и да го користат. Ќе прочитаат некаде дека ова е добро за тироидната жлезда или доколку ви е нарушена функцијата, ова ќе ви помогне. Дали е меч со две острици? Да, значи, генерално во однос на самата исхрана нема никои посебни препораки, меѓутоа она што е главна препорака е да не се внесува јод. Дополнителни дози на јод не се препорачуваат, посебно кога се диагностицирани автоимуно, кога е диагностицирано автоимуно заболување на тироидната жлеза. Значи, ако имаме покачани антитела, јодот може негативно да влие, да ги зголеми антителата и на тој начин да ние влоши функцијата на жлезата, независно дали се работи за Хашимото како причина за хипо или за базедова табулас како причина за хипер. Така да ние дополнителни дози на јод најчесто не препорачуваме. Освен ако не е докажан дефицит на јод. Тој се докажува да со специјално тестирање преку урината јодца и така натаму. Во тој случај да. Јод, значи терапија, да, меѓутоа кај најчистите проблеми на тироидната жлезда и кај хипото и кај хиперот, значи и кај Хашимотото и кај базедовата, јодот не го препорачуваме. Така да сите оние се суплементи, нели имам проблем со тироидната жлезда, па дај ми рекоа еден лек со оревчиња, со не знам што, значи што ние тоа не го се подготвувал, така е, го правеле, ама не е за секого, меѓутоа, така. Не е за секого, посебно не за оние кои што имаат покачани антитела. Тогаш може да ни ја влошат состојбата на жлездата,
така да дополнителни суплементи, значи се во договор со лекарот кој што го води пациентот, так, фактички. Так. Се што планира да применува пациентот, да. Така, така. Значи, ние ги оправдуваме само класичните лекови за тироидна жлеза. Кои што значи, доволни помагаат за незиното да, регулирање значи, и нормално функционирање. Суплемент, значи, или фактички субституционата терапија со левотироксинот кај хипотирозата, или тироостатските лекови кои што ја намалуваат функцијата. Така. Се што е друго... Парамедицина многу-многу не препорачуваме, затоа што може да ни ја влоши функцијата така, на тироидната така. Жлезда, се тоа. Така, да. Доктор Билјана, ви благодарам што ни бевте денес. Да, ви благодарам и на вас. Так.